гледачи, денеска од вам ќе ви ги соопшти кои се плановите на Министерството за одбрана, што се прави со мисиите во моментов кои што ги има армијата на Република Македонија надвор од нашите граници, за отворениот конкурс за прием на пилоти, за отворениот конкурс за прием на професионални војници. Ова се само дел од прашањата со кои на моје драго и огромно задоволство ќе разговарам со министерот за одбрана на Република Македонија Зоран Јолевски. Министре, добар ден. Добро ни дојдовте во Охрид. Ми е драго што сум овде ка во овој прекрасен град, град во кој што е дел од моето потекло. Татка ми е од овој град, така да секој пат се осеќам многу пријатно кога сум во Охрид. И зачнеме повеќе теми, ќе кажеме повеќе проекти во моментот во кој што ги работите како Министерство за одбрана. Еве би започнале со она што чинам дека во моментов е најактуелно. Значи, започнавте со реализација на првиот дел од огласот за професионални војници. Каков е планот? Колку војници треба да се примат? Отворен ли овој оглас? До кога ќе биде отворен? Армијата Република Македонија во текот на оваа година планираме да прими 250 војници. Во јануари го отворивме конкурсот за примот на првите 125 професионални војници. Времето за пријавување веќе заврши за овој прв циклус и е во тек процедурата за прием на овие војници. Процедурата се состои во 6 различни фази. Во првите 3 фази фактички вршиме проверка на знаењето на кандидатите за професионални војници, обштообразовен тест, понатаму физичкиот тест го и почнуваме после тоа со здравствената проверка. Од кој ги завршиме овие делови, преаѓаме кон втората фаза, каде што главен дел е така наречено селективен курс, каде што кандидатите за прием во АРМ поминуваат низ 24-дневен курс, со цел да видиме колку се спремни да станат професионални војници во армијата на Република Македонија. Со тоа ќе го завршиме првиот дел, првиот циклус на прием од 125 војници, и во текот на некаде крајот на август, почетокот на септември, ќе објавиме вториот конкурс за приемот на вторите 125 војници. Каков е интересот? Има ли интерес? Интересот е прилично голем. За првиот конкурс ни се пријавија 1007 кандидати за професионални војници. Битно е да се истакне дека лица кои што биле на доброволно, служење доброволен воен рок, и кои се помлади од 25 години имаат право да се пријават на овој конкурс. Во првиот, како што кажав, циклус имаме 1007 војници. Првата фаза ја поминува нешто, ја над 600 кандидати, а во втората фаза ќе ги селектираме 125 најдобри. Така, имавте објавени конкурс за пилоти. Заврши ли тој конкурс и како беше исто? Конкурс за пилоти е во тек. Кандидатите кои што имаат завршено факултет и се помлади од 28 години може да се пријават. Ќе ги поканиме сите заинтересирани кандидати кои ќе провериме нивните документи, нивната здравствена способност, ќе ги поканиме на двенеделен курс на кој што ќе видиме кои од тие кандидати ги исполнуваат условите за да почнат обуката на пилоти. Обуката за пилоти трае 18 месеци. Во Скопје имаме мощен современ центар за обука на пилоти, кој што е проект заеднички на Армијата Република Македонија, односно Министерството за одбрана преку владата на Република Македонија и една позната респектирана израелска фирма. Тоа е само наш или е регионален центар за обука на пилоти? Во овој момент главно се обучуваат пилоти за потребите на Армијата Република Македонија, на Министерството за внатрешни работи. Од почетокот на оваа година имаме еден кандидат од Црна Гора. Инаку целта ни е овој центар не само регионален, туку да биде и поширок центар. Веќе сме во некои пленинални разговори со НАТО за обука на пилоти за потребите на НАТО. А исто така и разговараме со повеќе држави за да го користат овој центар пилоти кои што веќе летаат. Имено во рамките на центарот имаме мощен софистициран симулатори за летање, така да овие симулатори може се користат и од пилоти веќе кои што имаат лиценции кои што летаат на хеликоптери.
Веќе разговараме со неколку држави за можност да се користи овој центар. Веќе следната недела имаме пилоти од Хрватска, кои ќе две екипи ќе дојдат да ги користат овие симулатори, да летаат на нив. Така да сигурно ќе биде не само регионален, мислам дека и поширок центар. И тоа не е целта. Веќе стварно центарот е мощен, за обука на пилоти е мощен современ центар. Рекопе дека конкурсот се уште е во тек, значи може да се пријавуваат сите заинтересирани кандидати за обука на пилоти. Да, конкурсот е се уште во тек. Покрај овој конкурс исто така и за ова обука, односно за прием на пилоти, ќе имаме и друг конкурс во втората половина на годината. Планираме овие конкурси да бидат секоја година по два пати. Така да кандидатите кои што може би ова година нема завршено факултет, а ќе завршат во текот на годината или почеток годината година, ќе може да се јават и нејата година. Бичи, планот за пополна на армијата е долгорочен план. Так. Во кои мисии во моментов учествуваат припадниците од армијата на Република Македонија? Во моментот најголема мисија на која што учествуваме е мисијата одлучна подршка. Мисијата одлучна подршка е продолжение на ИСАВ мисијата во Афганистан. Тоа е НАТО мисија и во овој момент имаме 39 припадници на армијата Република Македонија кои што се во рамките на оваа мисија. За разлика од претходните мисии, нов квалитет за Република Македонија е тоа што скоро половината од овие 39 лица припадници на армијата Република Македонија се офицери. Главно, значи, имаме 19 штабни офицери кои што се на командни функции. За одбележување дека, например, заменик командантот на областа Кабул, значи на главниот град, е македонски штабен офицер. И покрај ова продолжуваме со 20 војници и подофицери да обезбедуваме командата на мисијата во главниот град Кабул. Так, може ли малко сега на локални теми да се вратиме, значи на подрачието од Охрид? Знам дека денеска се сретнавте со градоначалникот на Охрид, разговаравте за теми кои што се од интерес или на Министерството и на Обштина Охрид. Една од нив, предпоставувам дека е вашиот некогашен простор, од кој што бившата касарна, да речам, во Охрид, која што дел веќе е предадена на локалната самоуправа, дел останува во ваши раци. Се знае ли што како што ќе се прави оне дел веќе кој што се уште го имате вие? Со градоначалникот Бакрачевски имавме одлична средба на која што размедивме мислења околу тоа кои се плановите за развој на армијата Република Македонија, меѓутоа исто така кој се плановите за развој на градот Охрид. Мене ми е особено задоволство што по иницијатива на председател на владата на Република Македонија господин Никола Груевски како амбасадор работи со група професори на основање на формирање на Универзитетот Свети Апостол Павле. Како што знаете, дел од касарната во Охрид е дадена на корисија на Универзитетот Свети Апостол Павле. И имаме ние како армија задржана од две згради и разговаравме за плановите како понатаму тој центар ќе се развива, кое каде е местото на армијата на Република Македонија во рамките на таа касарна. Исто така, како што знаете, имаме тука во Охрид и езерица, каде што имаме два воени бродови, и како може да се работуваме со спортските клубови во Охрид за развој на водените спортови, како што е личарство, веслање и така натаму. Се надевам дека, и сигурно сум дека овие разговори, размена на идеи, овие првични идеи ќе вродат во некои поголеми проекти. Не би сакал во овој момент да дискутирам, кога ќе завршиме работа, тоа ќе кажеме на граѓаните. Да. Така, армијата на Република Македонија активно се вклучи во помагање на населенијата кои што беа поплавени или во зимскиот период. Значи, тука излегувате во пресред од тој тип на акции. Целата армија се вклучи или оно колку што имаше потреба? На кој начин го изведувте тој проект? Ние сме со граѓаните и секогаш тука сме да им помогнеме како армија. И секогаш кој има потреба од армијата на Република Македонија, ние ќе ги ставиме нашите капацитети, како технички, меѓутоа и човечки капацитети, на таму каде што се најпотребни. Се што беше побарано и
утврдено како потреба за, за армијата да се вклучи во овие последни настани поплави, ние како армија излеговме во пресрет на граѓаните на Република Македонија. Така. Прашање кој што верувам дека кај повеќето се наметнува, дали спорот со името кој што го имаме со Грција е единствена пречка за македонската интеграција во НАТО алијансата? Видите, точно дека единствена пречка за членство на Република Македонија во НАТО е нерешеното спор со Грција, со спор со Грција го има со нас околу името на, на државата. Во неколку самити поред од 2008 година наваму, во завршните документи е истакнато дека Република Македонија ги исполнува сите услови да добие покана за членство во НАТО. Многу значајно е дека со реформите што ги правиме, со цел да ги исполниме условите за членство во НАТО, фактички ние ја реформираме армијата да биде уште посилна, помобилна и да може подобро да одговори на сите задачи за заштита на територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија. Овој процес го правиме паралелно и за да добиеме покана за членство во НАТО, меѓутоа и за да имаме посилна армија. Исто така, кога говориме за учеството на припадници на армијата на Република Македонија во разни мировни мисии, ја говоря пред малку за учеството во мировната мисија одлучна подршка во Афганистан. Ние мисто наши припадници во рамките на мисијата на Европската Унија во Босна и Херцеговина, Алтеја. Имаме наш офицер во рамките на УНИФИЛ, тоа е мировна мисија на Обединетите нации во Либија. Сето тоа покажува дека нашите војници и старешини се стварно обучени за да можат да извршуваат најсложени задачи. Со учеството на нашите старешини војници во овие мисии, тие добиваат дополнителна обука, дополнителен тренинг, стануваат уште посилни и подобри војници. Така да овој процес, ова учество на Армијата Република Македонија во разни мисии, ја го гледам како двонасочна авенија. Од една страна, Република Македонија и помага на меѓународната заедница, како одговорен партнер на меѓународната заедница, да го зацврсти мирот, слободата и стабилноста во региони во светот каде што има потреба од вакви активности. И тоа, од друга страна, учеството на нашите мировници во овие мисии ги прави уште по-ефикасни, по-способни припадници на армијата Република Македонија. Затоа сум можно задоволен и ги испитувам и можностите да учествуваме во некои други мисии со цел да покажеме и да докажеме дека сме сварно спремни да добиеме покана во НАТО. Разговарав, например, пред месец дена бев во Њујорк, каде што разговарав со подсекретарот за мирни операции на Обединетите нации, за можноста повеќе мировници од Република Македонија бидат вклучени во мировните мисии на Обединетите нации. Исто така сме во разговор со Брисел, со Европската Унија, да видиме каде можат наши мировници да учествуваат во други мисии на Европската Унија. Низ целиот овој процес, оно што реков, е двонасочен процес. Нашите војници покажуваат и старешини дека се сварно добро обучени, дека се способни. И има голем респект кон тоа што го прават. И од друга страна, ние како држава покажуваме дека сме достоен партнер на меѓународната заедница и придонесуваме за цврствување на мирот и стабилноста во регионите, во светот, каде што е тоа е потребно. Јас бев скоро 7 години амбасадор во Вашингтон и меѓу нај моментите кои што беа најдраги беа неколку моменти каде што бев поканет, например, во Белата куќа да ми покажат клип, снимка, како во нашите војници во 2011 година, кога американската амбасада беше нападната, како тие заедно со американските војници ја бранеа американската амбасада. Исто така за мене беше голема чест кога заедно со еден од командантите на, од, на нашите војници, кој што беше со нив во рамките на мисијата Феникс, посетивме неколку сенатори и конгресмени, каде он, тој кажуваше дека македонските војници и армијата Република Македонија исполнува сите услови и заслужува да биде поканет. Меѓу другото, нема заборам кога кажа, мојата безбедност како генерал
беше во раците, исклучиво во раците на македонските војници, што покажува дека имаме висока довелачба. И самиот кажа, вика, нема поголем доказ за партнерството меѓу две држави, меѓу Македонија и НАТО сојузот, кога нивните војници заедно рамо до рамо со нашите војници се борат за чување на исти вредности, како што е мирот и слободата во Афганистан. Добро, кои се бенефитите кои што ги добиваме од учеството во вакви мировни мисии и до кога ќе бидеме дел од операциите на Алијансата? Видите, бенефитите на беа главно во насока дека ние нашите војници и офицери ги обучуваме да бидат спремни за да извршуваат најсложени задачи. Ние припаѓаме на Алијансата. Ја често пати велам дека ние де факто сме во Алијансата, бидејќи со години, например, го обезбедувавме, командата на Алијансата во Афганистан. Тоа е најголема команда на Алијансата надвор од Европа. И како кој ќе добиеме покана како членка на НАТО, ќе продолжиме како одговорни партнери и делови од таа Алијанса да продолжиме и ќе продолжиме да придресуваме кон овие мировни мисии. Малку да се насочиме и на фокусот на модернизацијата на армијата на Република Македонија. Што се планира на ова поле? Ние ќе продолжиме со модернизацијата на армијата на Република Македонија со цел да имаме помобилна, поефикасна армија. Модернизацијата перманентно се одвива. Од преземањето на функцијата министер за одбрана преземав одредени активности со кои што буџетот на армијата, на Министерството за одбрана ќе се троши поефикасно, односно ќе имаме повеќе средства за модернизација на армијата и во тек се повеќе проекти со кои што армијата на Република Македонија ќе биде многу поефикасна, помобилна и помодерна со цел да може да одговори на најсовремените и најголемите предизвици со кои би можела да се соочи. Исто така, кога говориме за армијата, секој пат ја викам, имаме два многу значајни сегменти. Едниот сегмент е самата опрема со која што располагаме како армија, и тоа вториот, што е можеби позначаен, е квалитетот на офицерите и старешините и војниците, професионалните војници во армијата. Ние перманентно инвестираме во обуката, во образованието на старешините на армијата на Република Македонија. Имаме голем број од наши старешини кои се на обуки на највисоките школи во Европа и во Соединетите Американски држави, во НАТО земите членки. Со тоа квалитетот на нашиот офицерски кадар сериозно се подобрува. Исто така почнавме одредени реформи во академијата, Војната академија која што се наоѓа во Скопје во рамките на Универзитетот Гоце Делчев. Од идната година почнуваме програма, односно сите наши кадети, питомци како ги викаме во Република Македонија, ќе слушаат последните две години пола од предметите на англиски јазик. Бидејќи тие ќе бидат идни НАТО офицери. Со ова исто така и се создаде можност кадети, односно питомци од Соединетите Американски држави и од другите НАТО земји да поминуваат по еден семестар во нашата Војна Академија. Во овој момент Војната Академија е регионален едукативен центар. Имаме питомци од Црна Гора, од Босна и Херцеговина, од Косово. Меѓутоа, од идната година очекуваме да питомци на еден семестар до два семестра од Соединетите Американски држави и некои други европски држави поминат на нашата академија. Кога ќе имате можна квалитетно обучена професионални војници и офицери, кога ќе имате добра опрема, секој ќе имате можна ефикасна армија. Добро, во последно време атрактивен е и проектот Армијата на Република Македонија, Мој вистински дом. Кои се бенефитите кои што може да ги добиеме или ќе ги имаме од неговото спроведување? Ние во текот на оваа година ќе почнеме со реализација на овој проект Арама Мој вистински дом. Веќе направивме голем дел од подготвителните активности. Целта на овој проект
е да им се овозможи на старешините и професионалните војници да се добија, да се го решат стамбеното прашање. Ова сметаме дека ќе има повеќе бенефити. Едниот од бенефитите ќе биде дека моралот на припадниците на РМ ќе се зголеми, ќе се зајакне, што е мощно значено. Меѓутоа ќе има бенефити и економијата, бидејќи се изградат во првата фаза се планира да се изградат околу 500 станови, сето тоа ќе има позитивен ефект и врз економијата. Сите овој проект ќе биде мощно користен како за припадниците на РМ, меѓутоа така и за македонската економија. Јас како министер за одбрана, мощно значено ми е што е можно поголем дел од буџетот, кој што е фактички доаѓа од даночните обврзници во Република Македонија, да го вратиме назад во македонската економија. За таа цел во јануари оваа година во Стопанската комора на Република Македонија има средба со македонските стопанственици да видиме што може да се снабди од нив, што може да како армија да купиме од нив, како за теконо работење, меѓутоа и да ги искористиме за поголемите проекти за модернизација, да може да бидат и они вклучени. Бидејќи, како што знаете, кога се прават поголеми набавки, тогаш може да се постават одредени услови да дел од производителите, опремата што се набави, да биде платена со македонски производи, или пак македонски производител да биде вклучен во реализацијата на производство на таа опрема. Одлично, на се мисли, значи. Благодарам. Да. Министре, мене ми станало да ви се заблагодарам што издвоивте денеска време и простор да ете на овој начин да откриеме некои плановите ваши, што се мислил од Министерството за одбрана. Се надевам дека следниот пат ке дојдете гостин, ке не бидете во живо во програмата на Одва телевизија. И морам да ви се заблагодарам за одличната соработка која што имаме со ова Министерство и се надевам дека и година ке продолжиме на ова ниво да контактираме и соработуваме. Благодарам и поздрав до гледачите. Армијата на Република Македонија секогаш е со граѓаните на Република Македонија и она што овдека во Охрид на денот на армијата на Република Македонија 18 август кога кажав пред припадниците на армијата на Република Македонија, јас како министер, мене моја главна цел е да им служам на офицерите и на припадниците на РМ со цел да бидат тие посилни, подобро обучени, бидејќи тие се гарант за територијалните суверенитет и интегритет на Република Македонија. И горд сум што имаме силна армија и граѓаните на Република Македонија што имат висока доверба во армијата на Република Македонија. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, тоа беше министерот за одбрана на Република Македонија Зоран Јулевски, со кој што разговаравме премногу. Се надевам дека она што го чувте ве заинтересира, поготово за оние делови кога разговаравме за приемот на пилоти и за приемот на професионални војници. Ви благодарам на вистина што не следевте и ви поканувам понатака да останете со програмата на Одва телевизија.